Али, драги мои, Бог не се откажува од нас. Бог не сака. Тоа што денеска сме живи е само доказ на Божјата милост и љубов кон нас. Бог не ги кренал рацете од нас. Бог не повикува да се вратиме кон Него. Го дал она што е најдрагоценото, кое што апостол Павле го разбрал и сватил дека ни родословието, ни положбата, ништо од сето тоа него не може да му помогне, нити побожноста која е мислел дека, хеј, хеј, ако е кој побожен, па јас сум побожен. Јас сум за Бога ревнувал. Вели, гревот предизвикува нарушување во целокупниот човечки организам. Умот е изопачен, имагинацијата е расипана, а душевните чувства пропаѓаат. Нема повеќе чиста вера, ниту светост на срцето. Божествената сила на обратување не успеала да го преобрази карактерот. Душата е немоќна, извалкана и понижена, затоа што нема морална сила да победи. А моралната сила, драги мои, можеме да ја добиеме само од Господа Исуса Христа, кога ќе го препознаеме онака како што апостол Павле го препознал.